Почитувани, Оливер Спасовски не постапил кога бил должен да постапи. И затоа Македонија се соочува со последици кои никогаш не смееле да се дозволат. Оливер Спасовски не го одзел овластувањето на станицата за технички преглед во Сарај, иако имало официјален извештај со констатирани неправилности. Тој не презел мерки во законскиот рок, туку реагирал дури 3 месеци подоцна, со што директно овозможил фирмата да се здобие со противимотна корист од 5,5 милиони денари. Уште потрагично е тоа што Оливер Спасовски реагирал дури 3 дена по трагедијата во Бугарија, во која загинаа наши 45 сограѓани, со автобусот кој поминал технички преглед во истата оваа фирма во Сарај. Дали доколку Оливер Спасовски реагирал навремено, ќе била спречена оваа трагедија? Дали Спасовски имал некаков договор со фирмата и затоа им овозможил дополнително работење за да може и тој да ќари? Дали Оливер Спасовски во страв и паника веднаш по несреќата го одземал овластувањето затоа што имал грижа на совест? Државната комисија за спречување на корупција во 2023 година утврдила одговорност и побарала од владата да се разреши Оливер Спасовски или самиот тој да си поднесе оставка. Почитувани граѓани, вакви институционални пропусти со тешки последици не смееле да се случат. Сите треба да знаат кој стоел на позицијата што требало да ја штити безбедноста на граѓаните. Правда и одговорност мора да има. Ви благодарам.